Од утре стартуваат активностите по повод Светската средба на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија. Утре најпрво во Спомен паркот, во Жена паркот, Жена борец, кај градскиот хрватски центар во Скопје има полагање на букети цвеќиња, потоа ќе се положи цвеќе во црквата Свети Спас на гробот на Гоце Делчев и на споменикот на Лазо Ангеловски во Скопје. Додека пак во петок е свеченото отварање во 11 часот во салата Борис Трајковски. Централната свеченост ќе се одржи на 21-ви овој месец со традиционален пикник во близина на селото Брест, Штипско. И затоа ги повикувам сите граѓани на градот Штип и пошироко да присуствуваат, бидејќи ќе имаме гости од целиот свет и затоа овој пикник да биде помасовен, а да напоменам дека автобуси се трудиме да обезбедиме, нешто е обезбедено и ќе тргнуваат од 9 часот кај Новата пошта. Петата светска средба на децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија завршува в недела со панихида во соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје и свечената вечера во скопскиот хотел Континентал.